Добар ден на сите. Согласно член 38 од Статутот на Општина Битола, ја отворам седницата на Комисијата за финансии и буџет на Советот на Општина Битола со предлог следниот дневен ред. Точка број 1, јавен повик за надоместување на дел од трошоците на граѓаните на подрачјето на Општина Битола за набавка на инвертер клима уреди за 2025 година. Кој е за ваквиот предложен дневен ред? Ве молам да крени рака. Три за. Исто така, паралелно со Комисијата за финансии и буџет ќе работи и Комисијата за човекова средина. Повелете. Благодарам, претседателке. Согласно член 38 од Статутот на Општина Битола, Службен гласник на Општина Битола број 10 од 2005, свикувам седница на Комисијата за заштита на човекова средина на Советот на Општина Битола на 23.4.2025 година, среда, во 10 часот со предлог на следниот дневен ред. Точка број 1, јавен повик за надоместување на дел од трошоците на граѓаните на подрачјето на Општина Битола за набавка на инвертер клима уреди за 2025 година. Кој е за ваквиот дневен ред? Четири за. Па, за дискусија, претседателке? Да, бидејќи имаме претставници од Општина Битола, повелете да ни ги објасните точката. Јавен повик за надоместување на дел од трошоците на граѓаните на подрачјето на Општина Битола за набавка на инвертер клима уреди за 2025 година. Во програмата за животна средина обезбедени се 3 милиони денари. Средствата што ќе ги надоместува Општина Битола се во вредност 50% од вкупната цена на чинење на уредот, но не повеќе од 25.000. Како што знаете, оваа година аплицирањето е електронски и ќе се спроведува на линкот subvenции-bitola.com. Услов за учество е барателот и членовите на неговото потесно семејство со иста адреса на живеење по лична карта да немат искористено субвенција за набавка на инвертер клима уреди во претходни повици спроведени од Општина Битола во последните 5 години. А електронското, овај, правото на учество за сите заинтересирани физички лица кои имаат набавено инвертер клима уреди за затоплување на домаќинства, значи, започнува денес, доколку помини комисијата, 23.4.25 до 29-ти, во тој период граѓаните ќе имаат право да си набават клима уреди, додека електронското аплицирање започнува на 30.4 во 8 часот до 6.5, 15:30 часот. Од потребни документи, скенирана изјава заверена на нотар, истата ќе биде прикачена на страната на Општина Битола, ќе можат граѓаните оттаму да си ја симнуваат. Скенирана важечка лична карта или патна исправа на барателот, скенирана трансакциона сметка на име на барателот и скенирана оригинал фискална сметка како доказ дека е извршена целосната исплата на вредноста на инвертер клима уредот со датум од 23.4.25 до 29.4.25 година. Напомена е, апликантот, значи, потребно е да прикачи само една фискална сметка. Доколку имате некои прашања? Ви благодарам. Дали некој има прашања? Колку што разбрав, денес ќе биде објавен, а пријавувањето од кога? Пријавувањето започнува 30.4 од 8 часот сабајлето. Добро. Во овој период ќе можат да си набават и да си ги скенираат сите потребни документи. Добро. Некој друг прашање? Доколку немате, ви благодарам. Ви благодарам за присуството. Кој е за, ве молам да крени рака. Четири за. Повелете, комисијата. Благодарам. Кој е за од човекова средина? Четири за. Ви благодарам. Констатирам дека дневниот ред е исцрпен и ви благодарам за присуството.